Почитувани граѓани, во деновите што преостануваат до Новата година, вообичаено разменуваме зборови за оствареното и срдечно си посакуваме секакво добро и благослов. На истекот од оваа година, дозволете ми да го споделиме задоволството од нашето заедничко работење за нашата заедница, општината и татковината. Ви благодариме за поддршката што ни ја давате секој ден со ваши ценните идеи и предлози, за подадените проекти и за сугестиите како најдобро да ги реализираме. Годината што изминува, неуморно работевме за да не бидеме заложници на времето што одамна го оставивме зад нас. Убедени дека нашата надеж и молитва за подобар живот се доволна енергија за секаков предизвик. Заедно остваруваме достоинствени чекори со кои ќе се гордееме пред идните поколенија. Деновиве ја составивме програмата за подобра иднина на Струмица. Во нејзината изработка консултиравме повеќе наши сограѓани, здруженија, наши докажани струмички професионалци, стопанственици и луѓе со животно искуство. Посветивме внимание на економскиот развој, инфраструктурата, земјоделието, убедени дека создаваме нови и сигурни услови за живот. Во годината што ни доаѓа, да го зголемиме и засилиме семејството како клетка на општеството, да работиме неуморно за иднината на нашите поколенија, преку развојот на образованието, преку вложување во младите и унапредување на спортот и културата. Да создадеме заедница на еднакви можности и просперитет за сите граѓани. Во годината што доаѓа, да не пратат мудроста и одлучноста, да не пратат среќата и победата. На сите сограѓани им ја честитам Новата година со желба за успех, здравје и благосостојба. Yeni yıl kutlu olsun, нека ви е честита Новата година.